Почитувани слушатели и гледачи на радио мрежа канал 77, нашиот тим е стациониран во Богданци Гевгилија, каде што можеме да посетиме една печатница, а тоа е Софија, каде што се произведува една интересна амбалажа. Не е секојдневна, малку поразлична е, а би рекла дека печатница Софија се издвојуваат токму по квалитетот на изработката на амбалажите и нормално по она што е различно и специфично за нив. И нема веќе да вратам што се вели од округо во кјоше, току ќе се фокусираме на нашата главна цел, да ја промовираме амбалажата која, впрочем, ја имаме и ние во радио Кафе Канал 77 за достава на пици и пастрамајли. За истата разговараме со собственикот на печатница Софија, Виктор Семенпеев. Виктор, кажите ми за амбалажата која што е произведувате, токму за нашите пици и пастрамајли, зошто се поквалитетни и поразлични од останатите? Вака, значи, исто ние почнавме со изработка на овие амбалажи. Тоа што е специфично и што е различно од другите кутии за пици. Значи, нашите кутии за пици се изработени со картонот чиста целулоза. Значи, картонот не е изработен од рециклиран материјал, него е од чиста целулоза, значи од чисто од производство на картон, фактички од чисто дрво е направена хартијата. Што е поразлично од другите материјали? Значи, браун материјалите што го работат сите пицери што користат, значи овој картон е поразлично од нашиот картон, што нашиот е чиста целулоза, а овој е рециклиран. Значи во овој материјал може да има метали, бои, отпадоци, значи нечистоти, и затоа може најчесто да се јави пицата која ќе се ја купи човекот за достава за дома, може пицата да му се залепи за картонот, може пицата да мириса на некои лепаци. Во тој случај со овој чистата целулоза картонот нема тие ефекти, нема лепливост, нема мирис и ако се приметува во некој кути и дури влажноста тоа се насобира капки влажност, овој картон тоа не го има. Значи, во главно тој материјал е чисто бел и ние тој е произведен фински материјал, тоа производството на материјалот е во Финска. И значи ние имаме сертификат, значи специјално од производителите од Финска за тој материјал, а плюс имаме и сертификат од Македонскиот институт за јавно здравје на Република Македонија, исто имаме сертификат за директен допир на храната на овој материјал. Значи испитан е материјалот како и светски стручњаци, а испитано е и во Македонија. Значи тоа е разликата едино, плюс значи постојат и бели материјали кои не се сертифицирани за храна. Ама нашиот материјал е стрикно сертифициран за храна, значи за допир на храна. Може комотно, значи пицата да стави без фолија во кутијата и да не се залепи и да биде исто, значи вкусот да не и се промени за разлика во другиот материјал, значи баш мирисот на лепак не се стандардни, значи може во еден рециклиран материјал да има повеќе метали, во други да има повише лепаци, па еден материјал да мириса една ден, другиот може да не мириса и така. Што практикуваат клиентите кога ќе дојдат кај вас? Кој почесто го порачуваат? Дали овој што е изработен од чиста целулоза или пак го преферираат оној со... Значи, главном, луѓето уште не се запознаени со овој вид на материјал, значи ние го увалуваме, значи материјалот исто како и вие канал 77 кога беше кога го виде материјалот веднаш нарачавте вие, значи вашите кутии и за пици и за пастрамајли, така да баш и со голо око се гледа разликата на материјалот. А дали има разлика во цената, па ретко се одлучуваат клиентите за ваков тип на Цената не менува некоја голема улога во врска со другиот материјал, дека другиот материјал мора луѓето да користат поголема граматура, а во овој материјал што е чиста целулоза, он е многу подсврст. Значи ние користиме малку помала граматура на картон и ја постигаме истата цена како и браун картонот. Само што луѓето уште треба нели да го дознаат, не е развиено, не се
нели треба да се пушти муабет и да нели луѓето почне да го користат овој картон. Иначе и во Македонија ни постои тој закон, значи мора да си имат секој што произведуваат храна да ако веќе имаат за достава мора да имаат сертифицирани нели сертификат за да може да стават храна во директно на таа хартија. Значи постои тој закон, али во Македонија нели треба малку повеќе време за да стапи тоа. Да се навикнат клиентите да порачуваат ваков тип на материјали. Господине СМНП, ви благодарам за одвоеното време, ми беше задоволство. И на вас ви благодарам што ето одвоивте и вие време да не посетите тука во Богданци и да си поразговараме едноставно за новиот наш производ.